Здраво и добродојавте уште едно видео, каде што ова видео ќе збориме како влијае концентрацијата на реактантите врз брзината на одвивање на хемиската реакција. И ќе збориме исто така за ред на реакциите. Сега да видиме како всушност концентрацијата влијае врз брзината на хемиската реакција и ова е многу едноставно да се визуализира. Например, ако имаш еден сад, и сега сакаш да реагираат, не знам, портокалова супстанца со синава, така. Они ќе реагираат кога ќе се допрат, мислам, кога ќе дојдат во контакт една со друга. И тоа е пододреден нагол, ама тоа не е толку битно, него едноставно тие постојано се движат, имаат едно брауново движење, особено ако се газ, например, се движат насекаде. И кога ќе дојдат во контакт некаде си во некоја си точка тука, тие ќе реагираат на одреден начин, ќе се случи хемиска реакција и ќе добиеш, не знам, ќе добиеш соединението, така. Сега, ако имаш повеќе вакви портокалови топчиња, и ако имаш повеќе вакви сини топчиња, тоа ќе ја зголеми шансата дека ќе се судрат и односно ќе ја зголеми шансата дека ќе се случи хемиска реакција, односно побрзо ќе се случува хемиската реакција. Например, ако претходно додека биле, не знам, вака едно со едно си чекал, ставам некои чудни вредности, 15 секунди дури се најдат и дури се судрат да почне хемиска реакција. Ако ги има многу, така, ако има многу топчиња од некој си хемиски елемент, тогаш можеби ќе чекаш 3 секунди да се најдат, да се судрат и да започне хемиската реакција. Сега, нормално ова е доволно едноставно вака да се визуализира, но не е секогаш се така. Сега првен ќе се држи на овој општиот пример, понатаму ќе внесуваме и други променливи кои би можеле да учествуваат во системот. Едно од тие променливи би, например, била што ако потребни се 3 супстанции. Што ќе биде побрзо, дали 2 супстанции да се најдат или 3 супстанции да се најдат. Исто така, што ако ја зголемиш концентрацијата само на едната супстанца, а не ја зголемиш на другата. Така, значи си остане едно плаво, ама си добиеш повеќе портокалови. Повторно на некој начин, ако размислите, повторно ќе се зголеми брзината, бидејќи поголеми се шанси дека портокаловото ќе го најде синото. Но реакцијата ќе трае многу пократко време. Така, бидејќи едно со едно ќе се врзат и готово, веќе ќе нема што да реагира. Но ако ги зголемиш и бројот на сини топчиња, уште поголеми се шанси дека ќе се најде сино со портокалово. Бидејќи ги има од двете ги има повеќе. И на овој принцип некако работи редот на реакција, за кој ќе збориме малце понатаму. Но прво да го запишеме ова правилото дека брзината на хемиските реакции е право пропорционална со концентрацијата на реактантите. Добро, до сега дојдовме до тој заклучок. Сега ова најчесто важи, значи при константна температура. Така, значи ова важи кога Т е еднакво на константа. Бидејќи при различна температура различни супстанции можеби ќе се однесуваат различно, така што може да има некоја си промена, така што ја ставам температурата биде константна. Сега, тоа всушност што го објаснив претходно дека брзината зависи од колку ја зголемуваш концентрацијата на портокаловите топчиња, но исто така колку ја зголемуваш концентрацијата на сините топчиња. Така што, колку ќе се зголеми брзината е всушност право пропорционално од производот на на зголемувањето, односно концентрацијата на портокаловите и концентрацијата на сините. Така, ако ја зголемиш на портокаловите се зголемува, но ако ја зголемиш на сините, уште повеќе ќе се зголеми. Така што можеме да изведеме, например, за равенката, ако имаме водород, кој треба да се сретне со флуор, пред тоа ќе оставиме F2, и ќе се добие флуороводородна киселина, или HF, и дека ставиме двојка за да е се избалансирана. Ако ја напишеме равенката за брзина на оваа хемска реакција, тоа би било брзината е еднаква на константа за брзина на хемиска реакција, која се одредува експериментално, значи не се задржувате многу на тоа. Тоа е која е дадена при константна температура, тоа преку експеримент се одредува по С. Сега ќе земам некоја си друга боја дека по концентрацијата на H2 по концентрацијата на F2. Значи ова е општ израз, добро, не е општ израз, бидејќи земавме за H и F, ама ова е како би го запишале, како би ја запишале брзината на хемиска реакција,
А сега тоа ќе го запишеме во општ израз и ќе разгледаме што е тоа ред